Возачите на патничките возила од Скопје, кои беа дел од инцидентот во Гевгелија каде почина млада мигрантка, добија притвор. Тие се сомничат за криумчарење, бидејќи вчера од полициски службеници биле фатени како преземаат лица од паркинг просторот кај местноста Стара Касарна. Полициски службеник превзел дејствија и ги предупредил со „Стој полиција“, додека превземал дејствија за лишување од слобода на прво осомничениот. Осомничениот физички го нападнал и во текот на нападот бил испукан куршум од службениот пиштол, кој предизвикал фатални последици по една мигрантка. Обвинителството ќе ја испитува и одговорноста на полицискиот службеник од чиј пиштол настрада мигрантката. Како што информираат, веќе бил отворен предмет и била издадена наредба за вештачење на папиларните линии на службениот пиштол. Дека се работи на расчистување на инцидентот потврди и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Од вчера до денеска се работи интензивно заедно со јавното обвинителство да се расчисти целиот овој случај кој што е, и навистина јас жалам за и изразувам сочувство во однос на смртта на мигрантот, меѓутоа сепак тоа се оперативни активности кои што ќе мора да бидат целосно утврдени сите факти, аргументи од страна на надлежните органи и на крајот да имаме заклучок во однос на целиот овој настан. Инцидентот се случи вчера во раните утрински часови, кога еден од возачите нападна полицаец и се обидел да му го одзеде службениот пиштол.